Проектот на УСЕИТ со читање до лидерство, кој што го спроведува фондацијата Чекор по Чекор, утре, 17. септември на Пладне, организира промоција на 20 нови наслови на сликовници за најмладите ученици. По тој повод во Македонија наутро ги поканивме, се разбира, делот на овој проект представниците Викторија Димитровска и Ана Димовска. Добро ви утро и добро ни дојдовте. Добро утро, добро. Колку ни убаво студиото, само што ни дојдовте, ни донесовте многу сликовници од Есение Шарано. Ке зборуваме и за сликовниците и ја само ке подсетам дека пет најбрзи гледачи кои што ке се јават на телефонскиот број кој што ќе го видите испишно на екраните ке бидат, се разбира, добитници на овие прекрасни сликовници. Викторија, би сакал накратко да подсетиме за целите на проектот на УСЕИТ со читање до лидерство. Нашиот проект, кој што го спроведува Фундацијата за образовни и културни иницијативи Чекор по Чекор, се фокусира на подобрување на јазичните и математичките вештини кај учениците од почетните одделенија. Се разбира дека тие ни се главна целна група, меѓутоа ние исто така работиме и со наставниците, со стручните служби, со целокупниот колектив во училиштата, но не ги забораваме и родителите и представниците на локалната заедница, бидејќи само заеднички, со заеднички сили и напори, можеме да ги подобриме јазичните и математички вештини кај најмладите дечиња. Така, споменав ја си во најавата, утре е закажан денот, 17. септември на Пладне, во Младинскиот културен центар, чинам дека ќе биде оваа промоција. Ана, зашто точно станува збор? Така, станува збор за промоција кој што е настан од отворен тип и ова воедно нека биде и покана до сите ваши гледачи, кој е слободен утре на Пладне и има желба да ни се придружи во Младинскиот културен центар во Скопје, точно на Пладне. Значи, почнуваме со официјална промоција на 20 наслови на нови сликовници. Интересни содржини, сликовници се најмладите ученици од прво до трето одделение, кои што Фундацијата Чекор по Чекор во рамки на проектот на УСЕИТ со читање до лидерство ги подготви на македонски и на албански јазик. Значи, станува збор за збирка под наслов «Нашата прва библиотека». И ние ги отпечативме овие сликовници и истите тие во наредниот период ќе бидат дистрибуирани до сите основни училишта во Македонија, значи повеќе од 350 основни училишта. Ќе дистрибуираме повеќе од 88.000 копии сликовници со цел тие да стигнат до секоја училница по оделенска настава, до секоја училишна библиотека во основните училишта и на тој начин да допринесеме да се збогати фондот за читање и учење со интересни, возбудливи содржини за најмладите дечиња. Значи, станува збор за најразлични теми кои што го обработуваат пријателството, семејните односи, социјални прашања, ранливи групи, запознаваме различни култури и земји токму преку овие наслови, така што ќе биде интересно за сите. Да. Морам да признам дека графиката е прекрасна, многу убаво изгледа, текстот е читлив, големи букви, баш како за дечињата што им треба. Гледавме еден распоред, чинам предмалку кој што ни го донесовте, зашто служи тој, дали може и родителите да се вклучат во овој процес на читање и учење на сликовниците? Така, значи, доколку гледачите можат да видат, овие 20 наслови сликовници се спакувани во една фина збирка, кутија, комбе, патувачка библиотека, која што нели ке допатува до секоја училница. А заедно во таа збирка, освен 20 наслови сликовници, ние изготвивме и прирачник, кој што има активности за секој наслов посебно. И се надеваме дека тој ке ги поттикне, ке им помогне како на родителите, така и на наставниците, да ги читаат и да спроведуваат разни активности со дечињата на темите кои што се опфатени во сликовниците. А она што личи на распоред, значи тоа всушност представува еден табеларен приказ. Еве сега го гледаме, да може така, да ни го подобјасните. Каде што точно гледаме во која сликовница, која тема, една или повеќе теми најчесто се опфатени, така што тоа значи уште повеќе ќе им помогне на наставниците и на родителите кога читаат, кога разговараат за одредена сликовница со дечињата да знаат на која тема повеќе ќе се фокусираат и кои вештини кај дечињата ќе ги развиваат. Ете така. Прекрасни наслови носот на куклата, макани и уште многу други. Како се одлучивте за овие наслови, од каде дојде идејата да се одберат токму овие сликовници, дали поради значењето, која беше целта искрено на сето ова? Значи, овие сликовници се подготвени во рамките на Меѓународното здружение Чекор по Чекор, кое што имало отворен повик за автори и за илустратори од целиот свет.
И на овој повик беа избрани голем број сликовници, меѓутоа ние се одлучивме да ги адаптираме овие 20 на македонски и на албански јазик, бидејќи сметаме дека обработуваат теми кои што се блиски до децата и кои што се од реалниот живот. Значи тука немаме бајки, немаме сказни дека ќе живееме среќно и весело до крајот на животот, туку имаме сликовници кои што отвараат различни теми кои што родителите и децата можат дома да ги дискутираат и особено учениците и наставниците можат да ги дискутираат во рамки на училниците. Значи, она што сакаме е да отвориме еден нов свет на самите родители, на самите наставници, меѓутоа највеќе на децата, да читаат, да уживаат додека читаат, имаат многу активности во овој прирачник со кои што ќе се забавуваат и ќе се играат додека читаат. Ето така убаво кажано и ќе се забавуваме. Да знаете, ние како родители и дечињата со нас, сосема за на крај идни планови и активности на фондацијата, односно на проектот Чекор по Чекор. Така, она што сега официјално од септември го почнуваме е тоа што ја прошируваме нашата соработка и ја продолжуваме. Проектот се проширува со активностите на во сите основни училишта во Република Македонија, така што сите ќе имаат можност да се вклучат во овие активности. Најпрво ќе добијат пакетчиња нели со детска литература со сликовници од нас, а потоа значи ќе следат и низа обуки за значи воспитно-образовниот кадар во училиштата, тука се оделенските наставници, стручните служби, родителите и слично. За сите останати поголеми иницијативи кои што ќе ги имаме во рамки на проектот, ќе дојдеме се разбира ексклузивно кај вас да ги најавиме. И уште нешто да напоменам, за сите оние кои што нема да успеат да стигнат до печатена копија на сликовниците, сите овие сликовници, пропратни материјали, прирачникот, значи илустративниот приказ на темите и голем број на други ресурси како аудио дигитални сликовници, бидејќи ние овие ги развиваме и во аудио дигитална форма, можат да ги најдат на интернет страницата на фондацијата Чекор по Чекор, трипати дуплове stepbystep.org.mk, сите тие се достапни за бесплатно симнување и користење. Чекор по чекор се ближиме до крајот на разговорот. Ми беше чест и задоволство што бевте овде во Македонија наутро и што зборувавме за овој проект. Утре денот, 17. септември, на Пладне сите кои што се заинтересирани да повелат на оваа презентација и промоција на 20 нови наслови за најмладата читателска публика на овие сликовници. Ви благодарам за гостувањето. Благодарим. Благодарим.